Според министерот Тодоров, на средбата било договорено секоја здравствена установа да има администратор кој ќе ги внесува бодовите за сработеното. Моделот на плаќање по успешност да биде квартален, со што ќе се намали можноста за санкции, а директорите да имаат обврска да има возможност на лекарите да сработат доволно. Сето ова, како што истакна, ќе биде предмет на подпишување на анекс на колективниот договор, кој ќе биде подпишан до крајот на неделата, кога ќе бидат обелоденети сите детали од преговорите. Меѓу другото, на средбата е договорено да биде зголемен прагот на толеранција за да се избегнуваат евентуалните санкции на докторите кои имаат помал учинок. Председателот на самостојниот синдикат на клинички центри и другите здравствени организации, Дејан Ставрик, потврди дека штрајкот се става во мирување и оти е постигнат договор за поголем дел од барањето, вклучувајќи и решение за исплата на декемвриската плата, како и да се стопира еметувањето на спотовите за лекарите во медиумите. На средбата станало збор и за зголемување на платата на докторите, но сега не се открива за колку проценти. Сите детали за тоа ќе бидат соопштени до крајот на неделата, кога се очекува да биде подпишен анекс на колективниот